Македонија има околу 4000 видови на габје, од кои 1100 се регистрирани. Нивното проучување од денеска ќе се одвива во првата балканска лабораторија за габи, која беше реновирана со донација од 20.000 германски марки на норвешкиот контингент од Квор во земјава. Компјутер, литература и микроскопи се донација на Меѓународното биро за наука од Бон, Германија. Then I officially declare this laboratory for open. Првата балканска лабораторија свечено ја отвори командантот на норвешкиот контингент од Квор, полковник Арилд Тобијансен. Со неа ќе раководи професор доцент Митко Караделев. Сега со ова се створени идеални услови да можеме да направиме еден, јас така барем мислам, регионален центар, бидејќи таква специјализирана лабораторија за проучување на габите на Балканскиот полуостров нема. Ова била единствена. На нас доста и ни праќаат податоци од другите балкански земји на одредување, посебно на видови на кои што јас имам специјализирано, бидејќи во овие делови нема ни еден што има специјализирано на пороидни габи, на кортикоидни габи, така да тоа го праќаат се кај нас. Така, можам да кажам слободно дека лабораторијата веќе има основа да функционира како еден регионален центар. Професор Караделев има намера од колекцијата со 10.000 видови габи од Балканот што ја поседува Природно-математичкиот факултет во Скопје, да направи национална колекција со габи кои може да се најдат на македонска територија.